Штипските пензионери успешно се претставија на Меѓународниот фолклорен фестивал „Трето доба живеење“ кој се одржа во Љубљана. Во периодот од 26 до 28 септември, пензионерите со групата Ленка Пингова на словенечката публика ѝ претставија дел од македонскиот фолклор. Исклучиво беа народни од Овчеполијата и од Кратовскиот дел, што значи и од Паланачкиот дел, тоа се, настапивме со четири песни. Останалите учесници исклучиво од Европа и практички од Европската Унија и као ние беме од бивша Југославија, беме само Македонија и Србија. Одличниот настап на групата Ленка Пингова бил пречекан многу позитивно во Љубљана, а штипските претставници добиле и награда. Наградата е уметничка слика со, мислам, од нашето поднебие, тоа е, мислам, мак слика, бидејќи ние сме као регион познати по мак. Штипските пензионери веќе кројат планови и за во иднина, во поглед на настапите и зајакнување на штипската фолклорна група. Преговараме со една наша штипска група. Рачунаме да на штипско подрачје, кој ќе има натпревари или свечености, ќе настапуваме заедно, бидејќи нашата група е укупно од 10 члена, што значи не сме толку, репертоарот не ни е толку голем. Освен штипјани, Македонија ја претставуваа и членовите на Здружението на пензионери од Ѓорче Петров, а во Словенија настапија над 20 пензионерски организации од речиси исто толку европски земји.